Коце Траяновски продолжува и планата му да крие от граѓаните на Скопје, кој ги изработил, колку чинат и кој ги платил петте споменици, кои што наводно ги донира анонимното здружение за духовно обединување на сетинци, попаденци и крушоради од Лерин. Она што советниците на градот Скопје денеска го добија од Коце Траяновски во врска со вредноста на инвестицијата и авторите на спомениците, не содржи ниту една информација и нема ниту еден одговор. Не само што крие Коце Траяновски, туку кријат и надлежните институции. Ова се дописите, кои што ги добивме од Управата за јавни приходи и Управата за финансиско разузнување. И двете институции, и УЈП, и Управата за финансиско разузнавање, се прогласуваат за ненадлежни за случајот. Тогаш, кој е надлежен? Кој е надлежен во оваа држава да го утврди потеклото на парите кој што еден анонимен донатор ги користи за да донира споменици во вредност од неколку стотици илјади евра, а има вкупен приход од само 45 илјади евра за 3 години? Коце Траяновски и ДПМН може да се кријат, може да ја префрлат одговорноста, може да лажат. Но граѓаните на Скопје не можат да ги измамат. Граѓаните знаат дека ова непотребен раскош и луксус, и граѓаните знаат дека за овој скандал се кријат трансакции на пари без соодветно покрити. Граѓаните имаат право да знаат кој е вистинскиот донатор на овие споменици кои што наводно ги донира анонимното здружение. Граѓаните имаат право да знаат дали за овој случај се крие лично Никола Груевски.